više toga uredno. Prvi dvije je tada emisija, po tako što stavljam od vlada, odnosno kada je Dimitar Kovačevski kažem ti je tako videla ova ljudska sistema. Prvo sakam da kažem da je dobro što se slučuje ova ljudska sistema, jer neki ima uveden vid komunikacije. Moram da priznam da do sada nemaš nikako vid na komunikacija i pokraj brojnite špekulacije o javnosti koju što vidimo. Второ, сакам да го потенцирам и да го реафирмирам ставот на ВМРО ДПМН и пратеничката група на коалицијата предводена од ВМРО ДПМН, кој што после една година останува ист и непромен и покрај бројните шпекулации кои што подредени медиуми и пласира во јавността со тоа дека се обезбедиле 80 противника, дека се преговара со толка број противника, се преговара со толка број противника, така на тоа. 44 противници на коалицијата, предводена од ВМРО ДПМНЕ, стојат на ставот, заедно со раководството на партијата, заедно со коалицијата, која што предводи ВМРО ДПМНЕ, стојат на ставот дека устав измени. Под бугарски диктат, на ваков начин, под овие околности, ние нема да подржим. И тоа беше многу јасно казано на денешната следба со господин Ковачевски. Уште пред една година кажа дека таа преговарачка рамка со тие услови за ВМРО ДПМНЕ е неприфатлива, но и за огромното мнозинство македонски граѓани, бидејќи по тие услови ние никогаш нема да бидеме дел од Европската унија, и ето тоа го заслуживме може би многу подавно и многу пред други европски народи кои што веќе се таму. На денешната следба, која што траеше час и половина, разговаравме за предлози кои што ги даде господин Ковачевски, од кои што ги изведел еден, а тоа е следно. Тој предложи да во рамките на парламентот отпочне дискусија и се отвори практично и се изгласа со две третини потребата за промена на уставот. А потоа да биде формирана влада во која што од 10 ресори кои што во овој момент ги менеджира СДСМ, 5 бидат дадени на ВМРО ДПМНЕ, да бидат завршени уставните измени, да помени втората фаза, третата фаза, да отпочне практично процесот на преговори, бидејќи пред една година ми убедува дека е почна, денес ка добит на потврда дека тој процес на преговори не е почна. Да отпочне процесот на преговори и дури потоа да бидат затворени може би едно или две или три поглавја во зависност од брзината како би се одвивал тој процес на преговори, а таа влада да оди на парламентарни избори, да ги подготви парламентарни избори. На оваа понуда, која што представува опозиција, Димитар Ковачевски, друга страна беше даден следен формул. По ред, ја разбирам понудата и за истата имам следен став. ВМРО ДПМНЕ е подготвен да влезе во влада со СДСМ и со останатите политички партии, но без учество во истата влада на Демократска унија за интеграција. ВМРО ДПМНЕ е подготвен да учествува во истата со тоа што избори подготвува техничка влада, не ова влада, 100 дена пред почетокот, пред одржувањето на тие избори, а евентуалните уставни измени да важат денот кога ќе отпочне ратификацијата на пристапниот протокол на Македонија во рамките на Европската унија од парламентите на 27-те земји членки. Тоа тој го протолкува како кршење на преговарачката рамка. Јас тоа што реков во ред, имам предлог јас за тоа. Додиме на правовремени парламентарни избори, кои што ќе се одржат на три дати на предлог, на есен, генерално, да се формира влада на широко национално единство, во која што нема да биде дел Демократската унија за интеграција, и бидејќи ниту една земја членка на Европската унија нема против со македонскиот многовековен идентитет,
традиција, култура, обичаи, македонскиот јазик. Тогаш тебе, јас сум подготвен да разговарам со неколку премиери на земји членки на Европската унија, на следниот состанок на Европскиот совет, да изгласа потврда, гаранција за се тоа кој што ние го збориме, па да видиме дали е навистина така како што ни велат, дека е така. Имајќи предвид дека сега и Бугарија има легитимна влада избрана од националниот парламент. И со тој документ да дојдеме при македонските граѓани и да кажеме, еве, овој пат Европа застанува позади многовековниот македонски идентитет, култура, традиција, обичаи, македонски посебен јазик. И дека овој пат конечно Европа има навистина чиста и јасна цел пред себе, Македонија да биде дел од европското семејство. Потоа да побараме од страна на председателот на Европската комисија определен економски пакет за македонските граѓани и за бизнисот да го подготвиме во процесот на преговори, затоа што тој мора да биде конкурентен на европскиот пазар, а може да ги задржи луѓето тука, дека знаете дека миграцијата и иселувањето е големо. И трето, имајќи предвид дека состанокот покрај евроинтеграција беше за добро соседство, а добро соседство тоа значи двосмерна улица, не едносмерна. Значи и нашите соседи треба да бидат добри соседи. Јас би сакал да бидам добар сосед со нашиот источен сосед, со Бугарија. И од оние 14-13 веки завршени, судски случаи пред Европскиот суд за човекови права во Страсбург, кои што 6 се конечни, и веќе во септември треба Бугарија да ги имплементира, добере 3, Бугарија добере 3, и тие 3 да ги примеме. Еве Бугарија добере 3. Нема ние да имплементираме, од овие 6, за кои што постои во моментот од Советот на Министрите при Советот на Европа кон Бугарија ултиматум дека ќе следат санкции, да избере 3, само 3, истите тие да ги примени, тоа ќе речеме добре, навистина постои нов ветар на нашиот источен сосед, има добро соседство и нашинците во тој дел од земјата, односно во тој дел од Балканот, во Бугарија, ќе може да се почувствува дека некој од нивната матична држава стои позади нив.